На многу шалтери кога сум одела, на телефон се, ние чекаме. Внимание, зборуваат граѓаните! Поради насилство во Албанија се забрани TikTok на една година. Дали сметаш дека тоа треба да се случи кај нас? Би требало, пошто после последниве трендови со детето со струен удар што снимало TikTok, мислам дека Да, да, сосема, не само на една година, мислам дека не треба воопшто да постои. Да, да, сигурно. Да. Не. Не? Зошто? Да, па нема потреба, мислам. Мислам дека да. Да, зошто? Младиве гледаат многу лош пример од таму. Не, родителите да внимаваат од која возраст треба да им дадат на децата да се служат со социјални мрежи. Дали постои некаков начин да ги заштитиме најмладите од опасните предизвици на TikTok, на Facebook и на социјалните мрежи? Мислам дека секој родител треба најпрвен да ги заштити, да не дозволува да се гледа све и свашта. Но, не знам. Нема некој начин? Да не го прават тоа. Едукацијата од дома е многу важна и само разговор, разговор и разговор, нешто што го гледам дека родителите се помалку го прават. Прво родителите голема контрола. Доста голема улога играат родителите и дека треба да имаат малку поголема контрола. Емисии, треба да има во училиштата програми кои ќе работат со децата. Сите треба да бидат вклучени за децата да бидат заштитени од такви предизвици. Од колку години најмладите треба да имаат пристап на социјалните мрежи? Од 15 години па нава. Ајде, ако не е 18, пошто сега и малце се, нели, понапредни децава, барем да е 16 години. Средно училиште. Знам дека ова лудо звучи. Пред да појдат во средно, не би требало најмалку 12 години. Во секој случај тоа би требало да биде средно школа и контрола. Времето поминато во тоалет е поудобно со мобилен телефон или со весник? Никако со мобилен. Долго седење во тоалет, кога се играат игри на телефон во тоалет, е предизвик за хемороид. Со весник, да и Со весник? Искрено, мене ако ме прашаш, Добро. Со телефон. Па со телефон исто, ево. Па за денешниве генерации мислам дека е многу подобро со телефон. За да извршиме добро работата што треба да извршиме, кога сме концентрирани на нешто друго, кога имаме акција во со очите, не може, навистина, сум го приметила тоа, така што мислам дека е најдобро со доместос. Дали треба да се забрани TikTok, Facebook и играње игрици во јавната администрација со закон? Тотално. Мислам, тоа е примарна работа. Прво тоа го работат, па после другата работа, затоа ништо не ни функционира како што треба. Дефинитивно, затоа што го одзема вниманието. На работа нормално дека не треба да се користи. Дефинитивно. Не е таму местото каде што би требало да користат социјални мрежи. Сигурно. На многу шалтери кога сум одела, на телефон се, ние чекаме. Сега дали зборуваат или нешто куткаат, се допишуваат, не знам, меѓутоа тоа не е во ред. Внимание, зборуваат граѓаните!